Јас имам 16 години, сум прва година средна и според тоа, вака, колку што јас сум информирана, младите на моја возраст не се доволно информирани за оваа тема, а тоа е многу битно да бидат информирани, заради тоа што мислам дека младите се најранливи на оваа тема и мислам дека треба да се информираат, затоа нашата целна група се средношколци и студенти. Здраво, може да ви дадам трговија со луѓе? Да, еве стикер, треба да го скенирате и ќе најдете Facebook и Instagram страници, кај што ќе може да се информирате како да пријавите. И наскоро почнува кампања и овде се случува. Чекај, еве ваков стикер. Да. И можете да најдете на Facebook, Instagram под тој хаштаг. Па имаме QR кодови каде што може да се скенираат и на тој начин да дојдат до Facebook страна и Instagram страна, каде што ќе можат да го има бројот за пријавување на трговија со луѓе и начини како можат да пријават и да се информираат повеќе за трговијата со луѓе. Идејата за проектот ми е подигнување на свест за пријавување на трговијата со луѓе. Кампањата се одвива по тоа што ќе има QR кодови поставени низ целиот град, во вид на една метро мапа, која што треба да ја следат за да ги дознаат сите делови од една приказна. Има седум такви рути и на крајот од приказната ќе можат да дознаат како они можеле да спасат жртва на трговија со луѓе, како можат да пријават и како понатаму да се спречи трговијата со луѓе.